Муслиманите во целиот свет ги започнаа рамазанските пости. Светиот месец оваа година ќе се одбележува сосема поинаку од порано поради глобалната епидемија. Џамиите се затворени и во нив не може да се извршуваат заеднички молитви. Рамазанските пости се обврска на секој муслимански верник, но не е обврзувачки за стари и изнемоштени лица. Пост, постењето е морален чин на секој муслиман да држи пост. Од друга страна, постењето важи од 7 години нагоре. Тоа значи дека тоа зависи од здравјето на човекот. Болен човек не може да држи пост. Човек со притисок, со срцеви мани, кој е зависник од тапчиња, односно кој има редовна терапија. Традицијата кај муслиманите е поврзана со ифтарските вечери. Ако суфорот е оброк со најблиските, ифтарските вечери се практикуваат како големи собири со пријатели, роднини, познаници со кои се споделува вечерата. Токму поради опасноста од ширење на коронавирусот со собирање на голем број народ на ифтарските вечери, се донесе одлука верниците да не ги посетуваат џамиите и да ги почитуваат препораките на владата за да се спречи ширењето на COVID-19.